Нема ниту еден анестезиолог на гастро за да ги обслужува пациентите. Оние од струката не се ниту заинтересирани да работат таму. Од клиниката објавиле конкурс за да вработат еден анестезиолог, но никој не се пријавил. А голем дел од пациентите бараат да бидат прегледани со анестезија, бидејќи некои од прегледите не се пријатни, изјави директорката на клиниката. Баравме, добивме дозвола за вработување на анестезиолог, за жал во првиот конкурс не се пријави никој. Мислам дека невработени анестезиолози нема, а на тие што се вработени не има некој предизвик да дојдат на гастроклиника и да работат оваа работа што им се нуди кај нас. Ние конкурсот пак е го обновиме. И се надевам дека ќе се најде некој што би сакал да дојде да работи. Во секој случај, да, има потреба редовно работа на анестезиолог на нашата клиника. Заради недостатокот на кадар, од гастро направиле договор со Карил, два пати неделно тим од таму да доаѓа и да ги третира пациентите. Министерот за здравство сепак тврди дека ова не е проблем само на една клиника, туку во целата земја недостасуваат анестезиолози. Се повеќе и повеќе методи и постапки има за кои што во минатото не требало анестезија. За успивање сега е потребно заради поголем комодитет на пациентите, но и заради ширење на индикационите подречја на тие нови постапки. Ние се соочуваме со тој недостаток. Тоа е една од причините зашто голем број на согласности дадовме да се примат млади доктори токму на клиниката за анестезија и голем број на специализации. Во исто време се соочивме и со недостаток на ментори. Потребен е плански пристап, а кај нас тој се уште не е имплементиран, признава министерот. Во меѓувреме, за да постигнат да ги обслужат пациентите, се прави размена и ротирање на анестезиолози помеѓу јавните здравствени установи.